првиот ден е ден во кој што Господ ги створил небото и земјата. Не. Ги створил небото и земјата. Потоа ги створил душите, нешто. Па третиот ден го донел сонцето. Затоа е многу битно сонцето за македонците. Сонцето има фантастична моќ. Петиот ден ја создава фигурата на мажот, шестиот ден седнува да се одмори. Деветиот ден почнува. Деветиот ден ги создава луѓето, а деветиот ден ги создава македонците. Затоа не сакат.